Vesti na makedonska da televizija vo 13 часот. Голема полициска операција во Тетовско. Специјални единици на полицијата из утрината започна акција во шарпланинските села Бродец, Вејце и Вешала за сузбивање на криминална група предводена од Лирим Јакупи Нацист, кој пред неколку месеци избега од затвор. Извештај за овие вести од Тетово, Светотоевски. Криминалната група на Лирим Јакупи Нацист и другите избегани осуденици од косовскиот затвор Дубрава го напушти селото Бродец и се наоѓа на отворен простор, но продолжува акцијата на специјалните полициски единици за нивно неутрализирање и преведување. Во редовите на полицијата нема повредени или загинати. До овој момент нема сознание за билансот меѓу членовите на криминалната група, соопшти Министерството за внатрешни работи. Акцијата на полицијата, проследена со употреба на транспортери хермелини во и околу шарпланинското село Бродец и другите околни, започна утринава околу 5 часот, а еве се уште трае. Полицајците беа нападнати од неколку куќи на што беше возвратено. Престрелките се интензивни. Според полициски, но и наши безбедностни извори, криминалната група броји од 10, но најмногу до 30 лица. Во состојба сме да пренесеме изјави на повеќе жители од шарските села, како и официјални информации од полицијата, дека овие вооружени поединци уште од самиот почеток на своето доаѓање пред 4 месеци во атарот на Бродец се соочија со негостолюбивост и неподготвеност кај локалните жители да им се даде подршка и логистика. Новинарските екипи се наоѓаат на почетокот на патот кон Попова Шапка и шарските села, бидејќи полицијата го блокираше за како било сообраќај. Во градот Тетово ситуацијата е релативно мирна, без никакви безбедносни инциденти, но со разбирлива загриженост кај граѓаните поради овие немили случувања. Студио. Да, благодарам Свето на овие информации. Значи, тоа беше Светотоевски од Тетово, а ние продолжуваме понатаму со вестите.